Од Управата за јавни приходи ги повикуваат граѓаните електронски да се регистрираат во Управата за јавни приходи на системот е-персонален данок и тоа да го направат поскоро, да не се чека крајниот рок 31 декември 2018 година. Обврска за регистрација во системот имаат сите физички лица кои оствариле приходи по било кој основ: плата, регрес за годишен одмор, приходи од закуп, добивка од игри на среќа, од странство, пензија и други приходи кои подлежат на оданочување со персоналниот данок на доход, заради прием на пополнета годишна даночна пријава, што од 1 јануари 2019 година ќе ја доставува УJП. Физичките лица ќе треба електронски да се пријават на системот epdd.ujp.gov.mk. Откако електронски ќе се пријават на системот, потоа си ги потврдуваат податоците во УJП. Пополнетата годишна даночна пријава преку електронскиот систем УJП треба да ја достави до граѓаните најдоцна до 30 април 2019 година, а граѓаните ќе треба да ги потврдат или коригираат податоците од пополнетата даночна пријава најдоцна до 31 мај 2019 година. Во електронскиот систем досега се регистрирани 13.000 граѓани.